Uopšte ne mi je jasno. Zašto ne me trpi? A, tuka ste! Dobro, dobro. Povedite, mlezite, tuka ste. Profesor Nestor Gjievski, колега на вашиот маж. А вие не се сеќавате за мене? Се сеќавам. Добар ден. Вие, како да не сте ја примиле мојата телеграма? Јас си одам. Да, колко сум должен, колко ќе даде. Зоре! Што е? Зар не можеш ли половина час да наставиш намира? Доволно ли олко? Олко. Професоре, вие... Догледај. Наш колега Мисески, јас, и персона. Како сте? Како напредува работата? Благодарам. Добро се разбира. Работиме. Јас имам некаков конгрес во Атина, па решив да се одморам малку во Охрид пред да заминам таму. Се разбира, само... А јас и во телеграмата ве замолив да извршите резервација за мене. Во хотелот немаат ни поим. Каков хотел ви се молам? Сакав да речам дека овде уште не сме се средиле како што треба. И дека собата што мислевме... Колку за тоа не стеснувајте се. Јас сум стар ерген, со вистински спартански навики. Достатно е да има риба, езеро и јас сум со се задоволен. Поелете, горе. Заре! Заре, почекај. Дозволи, Даро. Ова е професорот Нестор Гиевски, шеф на катедрата Кезарета. Мило ми е, да, љубина. Драго ми е. Јас ве познавам. Одам често в театар и воопшто ја сакам драмската уметност. Да? Вие овде на летување ли сте? Да, и дојдов малку нагости на Мира. Мило ми е, уште повеќе што не сум прв. Колега, би ве молел ако може малку да се измија. А да, веднаш. Миро, дај крпата. Поедете малку, професоре. Јас ќе ви покажам каде. А тие до тогаш нека ви е приготват собата. Повели ја сама. Поведете. Благодарам. Знаете, мене ми е непријатно. Има впечаток дека на колегата му создавам тешкоти. А тој инсистираше. А и хотеливе се полни. Би можел да одам јас и во некој приватен стан. Не, никако, со тоа само би ги навредиле. Да. Проштавајте, да мога. Ништо. Додека вие се измијате, јас ке се пресоблечам. Поведете. Знаете што? Да. И предлагаме да прошетаме низ градот. Со тоа би им даде можност на нашите домаќини да се снајдат. Да. Ти? Што мислиш сега? Каде ќе поставиме твојот професор да спие? Па, еве, овде. Овде? А ние? Едниот кревет ќе му го ставиме нему, а другиот ќе го земеме ние. Таму, начардак. Тоа никако. Јас за ништо на светот не го давам својот кревет. И уште каде додам? Начардак, никогаш. Разбери. Нема што да разберам. Својот кревет не го давам. Нека повели тој твој спартански колега надвор таму. На вечно младата природа со патината на историјата. Оваа крепост во петтиот век не можел да ја заземе остроготскиот крал Теодорик со својата силна војска. Во тоа време... византискиот хроничар забележил. Крепоста беше однапре полна со извори и со изобилие од храна однапред складирана за такви случаи. Професоре, страшно ме болат нозе. Ајде седнеме. Повелете. Повелете и вие. Точно е што велат. Човек разбира што е вистинска слобода, дори кој ќе си ги извади нозите од тесни кондури. Ништо. Не обрнувајте им внимание на моје зборови. Се надевам дека нашите домакини си имат веќе снајдено. Па добро сега. Што сакаш? Да дојдат овде и да не затечат како се караме? Јас не еднаш ти реков. Својот кревет не му го стапувам на никого. Ти реков, ќе му го дадеме мојот кревет. Како тоа да не е се едно. Опамети се. Добро, на кого му е доверено да го редува во овој музеј? Тебе или на твојот професор? Не, туку на твојата Дара. Професор ти е ерудит, научник од меѓународен глас. И тебе наместо ти е чест што ни е дошол на гости, ти одстојуваш некаков твој глуп инат. Заре, извини, но мене се тоа ми мириса на полтронство. Добро што не рече дека однаму ќе ти зависи платниот рак. Замолчи. Зошто да замолчам? Затоа што ме познаваш. И затоа што треба да се засрамиш. Прекрасно тоа. Да. Како води работата? Што е сега? Што ти занема? Што да кажам уште? Јас сум за тебе полтрон. Не лежи, не гледај. Можат секој момент да дојдат. Изнесувај го кревето додека јас ги наместам другите работи. Најпосле веќе стигнавме. Се радувам дека нашите домакини се науживале на самотијата. Утре имам намера да одам на риба. А вие? Што имате во план? Каде градивме? Каде е мојата торба? Каде е торбата? Кај ме? Го најде апаратот. Видите како ти како модерниче. Крли, симнете го багажата, јас отидов да известам фамилијата дека третја пристигнаме. Добро. Гледајте кој убав апартман. Девојки на растоварање. Ти, ама бики го си него. Еј, има ли некој жив? Кај торбата? Миро! Мирјано! Дарко! Миро, падни ми на братските гради. Дарко! О, здраво, зете. Како си? Професоре, јас сум готова. Можеме да одиме. Си помислив дека вие овде умирате од скука, а гледам дека сте се погрижили да не бидеме сами. Хубаво, господице. Вас, како некаде да ме познавам, а? Невозможно, витезу! Ти не одиш театар! Дарек, тоа каде ти овде? Професоре, да ве запознаем, ова е брат на жена. Новинар по занимање. Инаку приватно познат како Дарко Левучаров. Дарко! Ајде, де, ајде! Влегувајте! Добрав троја друштво. За колко да не биде повесел. А сега да ви ги представам членовите на мојата експедиција. Ова е Крсте. Инаку познат под името Крле Снагата. Студент е по техника и собственик на тенекијата, благодарение на која некако докливкаме до овде. Ова кукличе е верче. Ставено е под заштита на државата. А државата во овој случај, тоа сум јас. Ова друго, господи прости ми, искушение. Е другарка на моето верче. На Галена викаме Жаба. Студира, ги полага испитите редовно. Не пуши, не пие и уште не е ставена под заштита. Така, значи формалностите се завршени. Добро, сестро, каде ќе не сместиш? Се надевам дека ќе ни дадеш соби со поглед на езеро. Ќе се сместите во шаторот што сте си го донеле. Шатор? Миро, ти ме повика, нели? Те повика, само... Добро, што е? Зар ми е прв пат да си стоварам кај тебе со компанија? Слушај, Дарко. Зете, за да не ги комплицираме работите, ние одиме на растоварање. А вам ви давам време до тогаш да се скарате и да се смирите. Друштво, овие мили семени сцени нека не ве возбудуваат. А сега на растоварање на остатиот багаж. Напред. Ајде.